Почитувани граѓани, во периодот кој следува Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги интензивира своите активности. Сите структури на партијата се ставени во функција на граѓаните. Како што доликува на државотворна, модерна, европска партија, ние сме меѓу граѓаните постојано, а не само пред или за време на избори. Избравме пат кој ни гарантира посветла иднина, се движиме на прав пат во вистинска насока. Се движиме по пат кој носи раст на платите, градежна офанзива и пари назад кај граѓаните. Се движиме на прав пат, што значи слобода, правда, еднаквост и сигурност. Се движиме на патот кон Европската Унија и НАТО. Веќе утре караванот ни доаѓа во нашата Гевгелија. Утре Гевгелија ќе биде домаќин на трибината на која учество ќе имаат генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Љупчо Николовски, министерот за здравство Венко Филипче и градоначалникот на општина Гевгелија Сашо Поцков. Ајде сите заедно да продолжиме да чекориме на сигурниот, правиот пат за да постигнеме уште повеќе за нашата земја. Почитувани граѓани, ни претставува особена чест да ве поканиме на трибина утре понеделник, 7 октомври, во Народниот театар во Гевгелија со почеток во 20 часот. Продолжуваме на прав пат.